пример беше Крстар. Еве пред некој ден беше директорот на една компанија од Струга која што прават прават бродови електрични и работат ту за Ван Холмисла и он бараше студенти и бараше да стипендира од кај некој. Тоа е компанија која што работи извоз, која што сериозна компанија, му требаат инженери. Сите барат работ на рака веќе во Македонија. Зошто мислите дека на младите не сакаат да напишуваат инженерски насоки? Се знаат. Парите. Парите и можностите. Знаеме нашата држава дека не инвестираме во ништо, па помоце во образованието. А и секако работата која што... Пари мислиш како плата? Пари мислам како плата, да. Тоа е главниот мотив. Мислам, тоа е сега да е главниот мотив. А и дефинитивно можностите, значи можности за обука, за курсови, бесплатни. Ние немаме такви можности. Знаеме дека Министерството такво како што е, не инвестира многу во студентите. Да. И мислам дека тоа ги обесхрабува младите. Знаеме, пошто ние имаме подстанари на нашиот факултет Финки, секоја година има се повеќе луѓе на Финки, а се помалку на останатите факултети. И не е само тоа, и после е многу битен односот кој ќе завршат. Како ги третираме? Па не, како ги третираме? Добро, тоа третирање е малку тежок збор. Каков однос во самата индустрија, односно во зависност од тоа во која компанија, каде ќе отиде, тоа е многу битно. Прво, точно е тоа дека треба да имаат поголеми плати инженерите. И ги тоа треба да имаат и подобри услови за работа, односно обуки и слично. Значи, мора инженерот да се почувствува дека е сигурен, инако ќе замине. И ако ќе замине, таму нема да работи како инженер. Меѓутоа, може би ќе му биде сигурно по-добро, може би со пари не знам како, ќе биде сигурно по-платно. Меѓутоа, не мора да значи, веќе кај нас се зголемуваат платите на инженерите. Сега не зборуваме во секторот текстил кај што има најмали плати, меѓутоа кај другите, тоа е во зависност од која гранка. Меѓутоа, дојде време кога мора да бидат добро платени инженерите. Затоа што они го водат процесот, они ги прават парите. Буквално, да. Тоа е... Па и без добар инженер нема добро производство. Да, нема да, производство. Заради тоа, најверојатно. И плюс имаме сега можности отворена на држава. Тоа е дел од... Не е проблем, туку тоа е нормално. Пред 10 години, 15, се беше затворено. Ние не можехме да излеземе на еден викенд да отидем. Виза, едно, друго, секото. Сега е много лесно. Буквално станавме на глобално село. Ви текнува, утре заминувате. Така, букинг, не знам, гуглате карта, ја добивате веднаш. Инаку, кога ние требаше да одиме прво агенција, карта, хардкопи, па не знам ова, па виза три дена. И на крајот се обесхрабрувате и не одите никад. Да, тоа си е некој дополнителни трошоци. Да. Навистина е така, тоа многу, многу помага. Ама што е поинтересното да си студент на ТМ? Што е специфично? Што е за тебе? Специфично? Па, јас би рекла дека факултетот, бидејќи има малку студенти и професорите, многу внимаваат на студентите, внимаваат на, така кажем, на односот. Така. Не би рекла дека сме разгалени, ама има... Не можам да кажам од за другите факултети како тоа функционира, меѓутоа како на секој не знам како едно семејство, како едно семејство, да, затоа што сме малку, да. Во група се да речеме 10 до 12. 10 е контакт, да. А не, ние се знаеме сите. Да. Знаеме веднаш кој не е тука, зошто не е тука. Дружбата е поинаква кога си на факултет, кога си на, да, во смер, да речем, со 10 души или кога си на медицина, кај што са 500 или нешто така. Да, да. Ма професорот, да, професорот може и да не те... И да не те запам, да, ама кај се грижат професорите нешто, а тоа ми оди што е проблем, од каде можеме да поемаме. Така. Да. Да. Тоа е точно. Што е добар студент за вас? Да го замислиме факултетот како една... Игрица, како да дојде некој да го победи.
ne treba da ga pobedi fakultetu, tu treba da zeme od fakulteta, da. Spored mene. Tako. Prvo zeme to što, što najmnogo ki mu treba. Za mene dobar student treba da bide, prvo treba da bide posveten i da bide što po prisutan na fakultetu. Mm-hmm. I normalno, vreden da uči tija sad normalne rava. Međutom, našiot fakultet ne je od onije fakulteti kada što može da završite bez da dojadjate. Tako, tako. Ne je tako. Ние сме тука цело време, мора предавање, вежби, затоа што вежбите се оно, реално што го има во индустрија. Mm-hmm. Не е нешто на хартија, што преем ни да речем ни на асистент, она бои реално текстил. И они бојат по 4-5 саата, бојат на крајот, добиваат обоен производ. Знаат како да бојат текстилен материјал, знаат како да го испечат, знаат како да го доработат. Долука и не знаат како да го сошијат, што ви кажат. Студентот треба да биде тука, треба да сака. Тоа е за мене добар. Сега некој има по-голема дарба или по-малку, некој учи повеќе или по-малку. Меѓутоа, не сме ние сите родени, сите еднакви, а и не треба секој да знае нешто, односно не треба сите да знаат исто. Тоа е нормално. Некој има афинитет спрема едно, некој спрема друго, па после ќе се пронајде, ќе отиде на друга. На друга дејност. Тоа е. Битно е он да сака да го, да го собере, тоа што ви кажа, од факултетот, тоа што најмногу му треба, не добро. Затоа, кој ќе излезе надвор, не може да се знае. Нема да знае, ние кога завршуваме, никој кога завршува не знае веднаш да, да прави или да работи. Меѓутоа, има информации, кај да го најдеш, која литература, како да консултира, знае, што од прилика се случува и после почнува да учи. Тип, факултетот е спремање за, за понатаму. Ние кај нас доста време беше она флотско за, за како беше работи 4, да не работи с 40 имаше така. Или учи 4 да не, да не работи с 40. Не. А на запад пошто јас сум бил на еден постдокторат у Белгија, на друг во, во Америка во Тексас. Добро, тоа се различни системи, повеќе го преферирам американскиот. Таму они кога ќе завршат, тогаш почнува нивната работа. Тогаш почнуваат да учат. И не завршуваат, они ќе завршат, речеме, до дипломски или 4 години, потоа одат на мастер или на докторат, каде што интензивно работат и се спремаат после за да влезат во индустрија. Ама таму дополнително цело време учат и работат. За да може да напредуваат. Да. Добро, таму движечка сила се парите. Да знае. Значи, таму се, они сакаат да добиат по-добра плата, да имаат по-добар живот. Да. И тоа е нормално. Да. И тука е веќе така. Па и вие сакаме практически. Ама така е, тоа што кажа Нина. Сакаат младите по-големи плати. Е сега, за тие по-големи плати, треба да има и работа. Да. И тоа треба да го знаат младите. Да. Има и друга работа, ви сакаат, ама ако може по-малку да се работи. Некако не се сопаја. Не се сопаја. Мора да има или знаење, не мора човек да работи многу, ама треба да има многу знаење. Да. А ако го бараш тоа, сигурно треба да бидеш спремен да донесеш некаква вредност. Да бидеш ти тој што прави промена во една компанија, во една група. И тоа, таа разлика ја прави знаењето. Таа разлика ја прави инвестицијата во сам себе, во собствениот интелектуален капитал. Ние треба да креираме лидери. Кај нас ние не креираме многу лидери. Да. Да водат. Тоа е, мислам, една од работите која што треба да се смени кај нас. Mm-hmm. Сеја лидер треба и малце да се роди, да има, нели? Меѓутоа, треба да се подтигне. На запад, они ги, ги спремаат да бидат, да водат. Група, погон, не знам што. Кај нас не. Најдобро ни е некој друг да не води, а ние само да, да извршуваме. Тоа... А лидерите се тие кои што ги прават промените и кои што со промените прават и по-големи приходи. И по-голем бенефит за сите други. Да. Тоа е. Да. Тоа е таа вредност. Тоа е таа вредност. Кога ќе изодиш, не изоде на патека. Може би. Ке осветлиш некој дел што не го осветлиш, на вистина.